утон, ова е ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски јазик News Flash. Јас сум Лилица Китановска. Обединетата македонска диаспора во наредните неколку дена одржува конференција во Вашингтон, на која меѓу другите ќе настапи и вице-премиерот за европски интеграции на Македонија Ивица Боцевски. Од следниот прилог што го направи Јане Бојаджиевски, ќе чуеме повеќе за конференцијата и за настапот на Боцевски. На панелот ќе присуствуваат угледни членови на Американскиот конгрес од актуелната администрација од невладините организации, најави вице-премиерот Боцевски. Таму ќе ги представам македонските приоритети поврзани со европската интеграција за оваа година, односно добивањето на позитивен извештај и понатаму почнување на преговори со Европската унија, завршување на процесот на визна либерализација. Боцевски се залага за постојан пресник на Македонија во светските метрополи за да ја заокружи незината евроатлантска интеграција. Тоа е генерацијски проект на сегашната актуелната генерација на македонски политичари, односно проектот Република Македонија цврсто да се всидри во рамките на институциите на западниот свет, односно Европската унија и НАТО, и во тој смисол потребен е секојдневен пресинг и секојдневен ангажман, секојдневни брифинзи од страна на македонските представници, од страна на македонските политичари и тука во Вашингтон, и во Брисел, и во другите градни градови, со цел да изложиме македонската агенда за европската интеграција и за евроатлантската интеграција. Во контекст на гостувањето на глобалната конференција на обединетата македонска диаспора, вице-премиерот коментира дека македонското иселеништво е врзувачкото ткиво, преку кое Македонија се презентира во САД, се зајакнува нејзината афирмација за влез во Европската унија и НАТО, а со тоа истовремено се афирмираат и македонскиот идентитет, јазик и култура. Инаку, вице-премиерот Боцевски денеска има закажано и повеќе други средби надвор од конференцијата, а ние за тоа ќе известуваме на нашата веб страница и во наредните емисии. А од другите вести, посредникот Метју Немец на 22 јуни во Женева закажал нова средба за спорот околу името, соопшти канцеларијата на портпаролот на генералниот секретар на Обединетите нации. По овој состанок со преговарачите на Република Македонија и Грција, Зоран Јолевски и Адамантиос Василакис, Немец на 6 и 7 јули ќе престојува во Скопје, а на 7 и 8 во Атина, каде ќе се сретне со владини представници. А од Вашингтон, по вчерашниот инцидент во Американскиот музеј на Холокаустот, каде постар човек пукаше во еден од стражарите, а потоа и самиот беше погоден, има нови информации. Погодениот член на обезбедувањето, 39-годишниот Стивен Джонс, подоцна почина во болницата каде беше пренесен, а напаѓачот, 88-годишниот Джеймс Фон Брун, се поврзува со група која заговара доминација на белата раса и антисемитистички ставови. Музеот, многу популарен во центарот на Вашингтон, денес е затворен за посетители во знак на оддавање почит на убиениот вработен во него. Во Брисел денес се среќаваат министрите за одбрана на 8 НАТО држави ке дискутираат за ситуацијата во Афганистан, а американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс вели дека неговиот удел ќе биде нагласување на важноста на меѓународната поддршка во борбата против Талебан. Вчера холандскиот генерал мајор Март де Крув кажа дека илјадници нови трупи ќе бидат распоредени во Јужен Афганистан на време за председателските избори во земјата закажани за август. Командантот на НАТО кажа дека очекува напливот на трупи да предизвика зголемено насилство на почетокот, но со време да ја засили борбата против талебанските милитанти, а американскиот председател Барак Обама нареди 21.000 дополнителни трупи во Афганистан за спротивставување на растечкото бунтовништво од талебанските милитанти. Светската здравствена организација најверојатно денес ќе прогласи пандемија на грип за прв пат по 40 години. Имено свинскиот грип продолжува да се шири во светот и заради тоа предходното ниво на предпазливост од 5 се очекува да се крене на 6, што е највисока на скалилото. Но што значи официјалното објавување на пандемија? Стручњаците велат дека тоа не значи дека болеста станала посериозна, туку дека зафатените географски области се зголемиле. Тоа исто така значи дека владите ќе бидат поподготвени да вложат повеќе средства за сузбивање на свинскиот грип и ќе ги поттикне компаниите да го забрзаат создавањето на вакцина. За образовани странски работници кои сакаат да работат во Соединетите Американски држави станува се потешко да си ја реализираат желбата. За ново поведените ограничувања за вработување странци во САД ќе зборуваме о продолжение.
Странските студенти во американски бизнис школи многу инвестирале во своето образование, надевајќи се дека тоа еден ден ќе се исплати преку добивање работа во американска фирма. Една од нив е Назли Огустим Сароглу од Турција. По дипломирањето и била понудена работа во гигантот за инвестиции Мерил Линч. Била пресрекна зашто знаела колку престижно место за работа е тоа, но понудата била повлечена. Како и други инвестициони банки, Мерил Линч во кризата изгуби многу од вредноста на нивните акции. Фирмата беше преземена од Bank of America. Bank of America потоа позајми владини пари да се справи со финансиската криза, а тие пари дојдоа со услови, меѓу кои и ограничување на вработување на лица на H1B виза, што е главен документ за вработување странци. Вивек Ватхва е од правниот факултет на Харвард универзитетот. Тој вели дека овие рестрикции не се само ксенофобични, туку се и причина за одлевање на мозоци, токму во време кога на Соединетите американски држави најмногу им требаат талентирани и иновативни луѓе. The problem with this legislation is that we're telling the world that when things get Така најдобрите си бараат можности на друго место, зашто овде вратата им се затвора. Ке работат во Австралија или во Канада да го исплатат заемот за образованието, а тоа е голема загуба за САД. This is a big loss for the United States. Ватхва вели дека 1/4 од сите американски технолошки компании биле формирани од имигранти. Тоа според него ја потврдува теоријата дека странските работници креираат работни места, а не ги одземаат. Но Огустим Сароглу распаѓањето на сонот да работи во САД ја научило вредна лекција. Тоа беше се за ова емисија на Newsflash од Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. До гледање до утре.